Ние не сме ја наследиле оваа планета од нашите родители, туку им ја должиме на нашите деца. Детето е татко на човештвото. Децата се копнеш на животот самиот за себе. Среќен 25-ти роден ден, веќе сте големи и знаете што правите. Да бидеш во Меѓаши и да допринесуваш барем малку за подобро на децата представува чест, представува гордост. Скопје има неколку значајни места кои што мене ми се многу драги, а тоа е камениот мост на Вардар, црквата Свети Спас со прекрасниот иконостас, калето и првата детска амбасада Меѓаши. Во тие први денови бурни, зборувам за времето од пред 25 години, како што беше конфликтот во Босна, од каде што директно за неколку дена дојдоа голема група на мајки со деца. Тоа што научив од нив и што се восхитувам до денес денеска, пред се е број 1, брза реакција на потреби на детето. Детската амбасада и нејзините основачи за мене се символ на борбаност, на истрајност, на една посветеност и искреност во работењето. Слободно нема да сгрешам ако кажам дека на некој начин Меѓаши е и гласот на децата. Децата ја препознаваат таа организација и комуницираат со неа. Ве поддржувам од една проста причина, затоа што се грижите за ранливите категории, се грижите за децата на оние на кои што најмногу им треба помош. Самиот сум родител и знам што значи да се дигне едно дете и да се воспитува и да се образува. И знам дека оваа нивна задача е, и мисија е прилично тешка и дека подразбира многу, многу активности за да барем малку се помрдне работата на добро. И за време на војната криза во Македонија, и за време на катастрофална непогода која беше прошла или пред две години во Скопје, детска амбасада Меѓаши делува одма, веднаш. Не чека некој да ги организира, сами превзема активност. Често пати возев и пелени, и хигиенски средства, и што не со комбито. За тие 25 години, првата детска амбасада прерасна од една хуманитарна организација во една професионална невладина организација. Така како невладина организација остави белек на сериозна организација која и беше потребна во Република Македонија. Јас се влюбив во ентузијазмот во она што ми го презентира како прва детска амбасада. Столбот сепак беа Гордана и Драган Змијанац, на нивниот грб многу нешто помина, сето тоа херојски го поднеле. Она што последно ме воодушевува кај вас е што се спротивставувате на целиот систем, при тоа нагласувајќи колку е важно да се дознае биолошкиот родител на оние кои што се посинети дечиња, и исто така се борите за подеднакво старателство после разводот. Многу сум горд што сум ја дел од еден таков тим. Ова е светско движење, светски проект. Човек да има прилика да биде инволвиран на каков било начин во целата инспиративна атмосфера и работа на Меѓаши, представува едно посебно животно искуство. Стојам на располагање ако се случи некоја голема акција. И додека ме држат нозете и умот, и ако тие сакаат се разбира, ќе бидам таму и колку можам да ќе допринесувам. Секогаш ќе ве поддржувам затоа што сте искрени, трпеливи, воспитани и секогаш знаете што сакате.